Вработените од наплатен центар во јавното претпријатие ИСР денес ги бојодисуваат дрвата со вар за заштита од штетници по целата должина на булеварот Гоце Делчев. Ова е четврта среда поред во која покрај вработените од Паркови и зеленило во акцијата им помагаат и вработените од други работни единици. Денес ќе работиме, значи, се додека не бидат сите дрвца офарбани со вар. Ова го правиме за пролетно заштитување на самите дрвца, а исто така и е добро за декоративно. Сите вработени од наплатна служба излегува на терен, ќе работат, обезбедивме доволни количества на вар и сите дрвца во целата општина, буквално сите дрвца, ќе бидат обелени со вар. На овој начин вработените од наплатен центар даваат свој придонес во пролетното разубавување на градот. Овие акции се за вработените од јавното претпријатие ИСР и пред се за граѓаните од нашиот град. И еве еден апел до граѓаните да внимаваат на овие садници, да ги чуваат, бидејќи се пред се за нашиот град. Јавното претпријатие ИСР и во наредниот период ќе продолжи со редовните акции за средување на парковите површини и правење на нови паркови, за да можат граѓаните да уживаат во пријатен амбиент.